Вклучувањето на бизнис секторот во процесот на образование е клучен фактор за постручен и покомпетентен кадар. Ова е ставот на Стопанската комора на Република Македонија. Оттаму велат дека преземаат мерки за да се воведе дуалниот образовен систем, кој ги спојува теоретската и практичната настава. Според оперативната директорка на комората Елена Милевска-Штрбевска, овој концепт успешно се спроведува во Западна Европа. Вклучувајќи ги Австрија, Германија, Швајцарија и други држави каде што основната цел е преку поголема практична настава, поголемо стекнување на искуство во самите компании, да се овозможи стручен и квалификуван кадар, онаков каков што е потребен на самите компании. Председателот на регионалната комора со седиште во Штип, Наум Барзов, потсети дека годинава склучиле меморандуми за соработка со некои општини и државни институции, а нагласува дека работата ќе продолжи во ваква насока и во новата година. Предложиме одредени предлози и мерки до нашата комора, која што ќе ги спроведе до институциите во соодветните институции во Република Македонија за промена на одредени законски регулативи, за дополнување и за олеснување на бизнисот во Република Македонија. Од Стопанската комора истакнуваат дека воведувањето на дуалниот концепт е долг процес кој ќе бара измени во законската регулатива, а во моментот веќе се подготвува и пилот проект за поголема практична настава на кадри од областта на прехранбената индустрија.